науки и тоа економија, бизнес администрација и правни науки. Професори и истражувачи преку харвардски начин на учење ќе го водат студентот низ целиот процес, а како што рече проректорот за настава Маријан Петрески, во фокусот ќе биде студентот докторант. Преку пријателски пристап, интерактивни форуми и конференции ќе се воведе докторантот во истражувањето на обштествените сфери. American College е рангиран зад УКИМ според Шангајската листа за докторски студии. Ова се случува за прв пат на универзитетот со дизајн на докторските студии, кој што е целосно нов и иновативен во Македонија, значи се нуди по прв пат. Кандидатите ке може во текот на своето докторско истражување да проследат модули по западна литература и по харвардскиот систем на учење, потоа заедно со доделениот ментор да се впуштат во подготовка на предлог истражување и тоа да ги доведе до докторски труд, а во меѓувреме со она што ќе го подготвуваат, нели како теза, да може да учествуваат на научни меѓународни конференции и да публикуваат во списанија со импакт фактор, значи во целост да се интегрираат во научната заедница, не само во Македонија, туку и во меѓународната истражувачка заедница. Свет, се меша ли Русија во изборите за председател на Америка?